Интересот на полуматурантите за стручните професии е мал. Повеќе се заинтересирани за насоките како гимназија, економија и администрација. Ова се податоците од извештајот на средното училиште Емуц 8 септември. Професорот Владо Димовски вели дека ова училиште на учениците им дава стипендии за мотивација, а кога ќе заврша со образованието им обезбедува работа. Според него веќе со години уписната политика на Министерството за образование е погрешна. А можам да ви кажам дека над 650 работници со средно образование, квалификован кадар од делот на машинската и енергетска индустрија, во моментов се потребни за компаниите кои се само во гази бава. 650 кои утре можат да тргнат на работа. А, го направивме истражувањето за да видиме дали ние имаме работна сила во Република Македонија. Според това истражување, ако ви кажам податок дека 650 работници во моментов квалификувани можат утре да се вработат, значи ги нема, некаде заминале. Трајан Ангелов, еден од управителите на компанијата Арилје Метал Скопје, вели дека тие како компанија повеќе сакаат да гледаат ученици со соодветно образование. Затоа што тие кои имаат 18 години, животот и перспективата се пред нив и мислиме дека тие ќе бидат вистинскиот кадар за нашите фирми. Имаме еден куп разноразни CV-а, разноразни факултетски дипломи и образованија и лица кои доаѓаат со 30, 35, дури и 40 годишна возраст, кои не можат самите себе да се пронајдат во професионалниот свет. Две третини од работниот век му поминал, на 40 години бара вработување и не може да го најде затоа што нема адекватно образование. Покрај тоа што се уште не го завршиле своето образование, учениците велат дека според нивната струка тешко се наоѓа работа. Не исклучуваат можноста за подобри услови да заминат да работат во странство. За жалост, јас не работам уште, јас сам сега уште трета година. Очекувам јас од другата година, што ќе почнат ове повеќе стипендии и стимулации на ученици, за да почнем да идем на ове фирми, за да бидем поквалифициран. Имам јас сам желба за да си работам у Германија. Ама исто така, јас имам желба за да идем на факултет на машинство да завршувам. Па, ако има добра плата, да, зашто не. Се гледам иднина така што можам да се вработам. Ако ми нудат повисока плата во Германија, да. Тука, да, дефинитивно. Па, независно од сите останати причини, бидал. Инако ова училиште нуди стручна практична настава, за кога ќе го завршат образованието, да биде што поподготвени за својата работа. Заменик директорот на училиштето Вулнети Сени вели дека учениците кои оваа учебна година ќе одлучат да се запишат, ќе добијат стипендии кои, како што вели Сени, ќе бидат обезбедени од компаниите во кои учениците во иднина ќе можат и да се вработат.